Почитувани, Форумот на жени на Општинска организација Социјалдемократски сојуз на Македонија Прилеп се приклучува кон одбележувањето на Меѓународниот ден за елиминација на насилството врз жените и на глобалната кампања 16 дена активизам против родово базираното насилство, која по тој повод започна на 25 ноември. Со денешниот настап јасно порачуваме дека нема оправдување за било каква форма на насилство врз жените. Нашите заложби се за градење на фер, праведно и еднакво општество, базирано на принципите на родова еднаквост и рамноправност во секој сегмент од живеењето. Цврсто и одлучно стоиме на заложбата за нулта толеранција за насилство врз жените и девојките во било каква форма и да се случува: физичко, психичко, сексуално, вербално. Во тој правец, владата, предводена од Социјалдемократски сојуз на Македонија, ги превзеде следните мерки за спречување на насилство врз жените. Усвоен е Националниот план за имплементација на Истанбулската конвенција. Изготвен е предлог закон кој ќе ги опфати сите форми на родово базираното насилство. Министерството за труд и социјална политика оваа година одвои 6 милиони и 400 илјади денари за имплементација на конвенцијата и отворање на сервиси за поддршка на жртвите од родово базирано насилство. До крај на 2019 година се отвораат вкупно 10 специјализирани сервиси за жртвите, отворена е СОС линија, кризен центар, шелтер центар за сместување до 6 месеци и советувалиште со психосоцијална поддршка. Со новиот закон за абортус и го вративме правото на жената да одлучува за своето тело. Отворени се три центри за жртви од сексуално насилство. Почитувани, убедени сме дека чекориме по правиот пат и градиме еднакво општество за сите, каде жената се чувствува сигурно и моќно и заедно со мажот чекори во подобра иднина.